Спонтано видео. Погодете што, ме избркала теретаната Sky Wellness у Џевахир. Да, зашто? Пошто дадов глупава идеја за видео и реков на шала на страна, некогаш може ќе ме викнат во Палестра да снимам за, ете, за некои протеин барови. Ни две, ни три, ни две, ни три, газдата на Sky, ни две, ни три, газдата на Sky ми го прекина кодот. И да, тренингот денеска од почит онака нема да го завршам. На кратко, пошто спискаа да не снимам внатре. Гледате више колку видеа имам внатре снимено. Ама да не снимам. Јас и другар зборевме и на шала му реков: „Кога тогаш ќе пишат, како е? Кога тогаш ќе пишат Палестра или Парк за колаб, да снимам видеа за возврат, да, ете, да снимам видеа на начин што ќе делам протеин барови, ќе делам протеини, можеби некогаш, ако иде каналот и видеата подобро и ако работи соработката.“ И овој другаров на шала на газдата од теретаната му викна: „Марко ќе иде да снима у Палестра, ќе го барате после.“ Тоа ја не сум го рекол, тоа може и да го потврди он, ама не сака, пошто не ќе да влага во ова видео и на него не му го скинат кодот. И овој ни две ни три, ја не знам дали озбилен или на шала, сега вика дека тоа го направил на шала, ама ја од каде да знам, не можам да проценувам кој се шали, а кој не. Рече дека отиди ми го угаси кодот едноставно и тука прекина се. Ова ќе биде со помал квалитет. Падам од фото. Гледате, спремен бев да вежбам. Тука и шејкерот. Ама ништо тренингот. Да. Ме избрка од теретаната кај што вежбам 2, 2,5 години скоро. За, ете, за шала што на газдата не му се свиѓаше. Значи, поука, не се шалете со луѓето што не ви се блиски.